2016 година. И еве сега сум негде на пола пат. Третманот се состои, нели, од убризгувањето на матичните клетки, тренингот, масажите, електротерапијата и тоа. А кој дел од телото имаш проблем? Со кој дел од телото? Нозете и левата рака. Морам да нагласам дека левата рака ми е многу подобра од кога почнав со третманот, почнав да пајќам со раката, претходно не можев. Значи, со левата рака воопшто не можеше ништо да фатиш? Не можев, доколку не си помогнам со десната и да ја прилагодам, не би земала сега. Не можеш да ја пробаш? Полна со Како е? Јас ќе ја држам. Да пробаме. Да, окей. Значи, ова е резултатот? Да. Од лекувањето со матични клетки, така? Да. Значи, рамнотежата ми се подобри од тој аспект, почнав по неколку скалички да се симнувам без држење, иако претходно, нели, можев по скали, но со држење или со друго лице. Уште колку третмани треба да правиш понатаму, знаеш? Имаат некоја прогноза докторите за да дојде до некоја, нели, состојба да биде, нели, поднослива, поедноставна и за тебе да се подобри? И дали воопшто тие третмани некогаш треба да завршат или траат? Се на се се 10, ова, третмани, со тоа што треба да се оди на секои 3-4 месеци регуларно, но бидејќи, нели, поради финансиски средства се оди многу подоцна. Инаку третманот, доколку се оди на секои 3-4 месеци, како што кажав, трае 2 години. Докторите се презадоволни. Уште првиот пат кога отидов, само што направив неколку чекори, главниот доктор кога ме виде ми рече само дека ми гарантира многу и дека можам да очекувам многу од нив. Тоа се докажа, се докажа, нели, дека состојбата е драстично подобрена. Морам да нагласам дека амплитудата во септември кога бев ми беше 46%, а сега ми е 64%, 40%. И тоа значи дека има навистина големо подобрување и јас тоа го чувствувам на себе. Со што се занимаваш во животот? Нели, значи, професорка по шпански? Да, скоро дипломирав, септември. Па сега за сега сум насочена кон третманот. А тоа ќе видиме отом потом со Сакаш професорка да бидеш по Да, би сакала, Или како преведувач да работиш? Не, по струка, значи, добро, може и како преведувач, сепак, но струката ми е, нели, професор по шпански јазик. Значи, со се, со патни трошоци, 6,5 илјади евра. 6,5. Значи, 6,5 илјади евра треба да ги даваш на На секои 3-4 месеци по правила, по правила. Доколку е драстично подобрено или достигнато нивото на што се очекува на успех, се прекинува, со тоа што јас дома ќе треба, нели, да си вежбам. Доколку докторите сметаат дека уште треба да се оди, значи се вадат поново 20 дози на матични клетки и се продолжува уште 2 години. Може малце да ни го опишеш тој процесот на вадење, на ставање? Сите зборуваме сега лечење со матични клетки и сите мислат дека тоа се некои готови, нели, епрувети, инекции, се ставаат и тоа е тоа. Малце да ни го опишеш како изгледа тој процес. Така. Значи, матичните клетки се земаат од самиот човек, потоа се преработуваат. Да, се преработуваат и потоа се убризгуваат во рабетот. Се враќаат назад. И ги оживуваат, уствари, мртвите клетки. Мртвите клетки, да. Со тоа што со вежбање, со масажи, тие се движат и одат кон повредата. Тоа е целиот процес. Вака прилично едноставно делува. Претежно ме прашуваат дали е болно, значи нема ништо болно, се е со анестезија, не е ништо страшно. Локална анестезија? Да, да. А вежбите се физикална, всушност некој тип на физикална? Вежбите се теретански, со тегови, со скокања, јас се обидувам и дома истите да, колку, нели, ми дозволуваат условите.